Evropska unija radi na očuvanju jezičke autentičnosti svih njenih pripadnica i zemalja vanje. More pustiti to. A jel ti znaš kako naš narod kaže? Govori srpski da te ceo svet razume. Šta sad to ima? Uvijek je bio da će neko da nas napadne, neko da nam uzme zemlju. I ova godina isto tako imamo veoma vrla dobra instalacije. Vjerujem da svako od nas može da se nađe u tom projekta. Kopijato Naco ne uspeja da se spasi. Po meni kot na Aleksandar Makedonski, vikendov ostana so polovina kopije. Зборот е збор. Ја вративме слободата во земјата, го враќаме и животот. Да се подсетиме. Данас враќамо у доба за нас, македонце, преднатално. Пре него што е македонска држава у крајем Другог светског рата буквално измишлена. Животот стигне и во локалната самоуправа. Долги се утрата на нашиот градоначалник. Започнувајќи од 7:30 часот наутро до 19:30 часот наутро. Добро утро, разбуди се Аце, уствари добра вечер. После 6 се стемнато малце, мојот живот ко трета смена. Ми вика да остам слика, пошто дома ме нема. Започнувајќи од 7:30 часот наутро до 19:30 часот наутро. Добро јутро. Бидете трпеливи, денеска е само 8-миот работен ден откако јас ја превзема функцијата градоначалник. Погледате комшија какво дивно јутро. Птице певају, деца се смеју, ви унапреджени, ја заљубљен. Јас ти пио нешто или си свако јутро тако блеска? А режимот за сообраќај, односно поминување на автомобилите, би се затворил кај новиот пат за Сопиште што е пробиен. Така што граѓаните ќе можат и да ги паркираат своите автомобили на безбедно место и да ги користат услугите кои што ги дава јавното сообраќајно предпријатие како би можеле да стасаат до водно. Доаѓаш често овдека? Не, не. Само ако ги имам нешто важно да размислам. Постепено, заради недостаток на инфраструктура, ослободување на тротуарите за паркирање на автомобилите во централното градско подрачје.